луѓето поцелуваат, немаат рейтинг, немаат сработено, затоа треба да си одат. Изет Меджити, Муса Джафери или Буја Росмани, Артан Груби. Али Ахмети по се изгледа, конечно ќе мора да пресече. Дали ќе остане со своите најблиски соработници, првиот вице-премиер и министерот за надворешни работи, или ќе го послуша гласот на фракционерите. Тие предводен од партискиот заменик на вечниот лидер на ДУИ, Изет Меджити, побараа заминување на интегративните владени функционери. Сепак не одговорија што ќе се случи ако Ахмети одлучи понатаму да игра со Груби и Османи, за тоа ќе се разговарало внатре партиски. Тие се наистакнати, значи најнепосакувани, значи кај граѓаните, и тоа Ири го кажува, и ние тоа го нагласевме, иначе во овој случај, значи целиот владен состав потврлува и треба да остапат место за други поенергични и што знаат повеќе да се справат со предизвици. Не интервјува, мислам, ние ги покажавме нашите ставови. Порачува дека речиси ништо не било исполнето од програмата на ДУИ, меѓу проблемите го спомена и неравномерното вработување во приватниот сектор. Проблем било што во индустријските зони биле вработени само 2,5% албанци. Запрашан како тоа би се променило, Меджити порача дека владата имала механизми. Кажавте дека во индустријските зони работеле 97,5% македонци. Како планирате да го промените тоа? Кој се приватни фирми во прашање? А зошто баш така? Зошто не се случува случајно, пример, во зона, економска зона во Штип, да има 50% албанци? Не, ние не планираме, значи, ние само констатираме, значи, и владата има многу механизми и, значи, во цело време во комуникација со нив, ги помага нив. Сепак и покрај се остануваат со поддршка за владината коалиција и излезот него гледат во предвремените парламентарни избори, кои веќе по долго време ги бара ВМРО-ДПМНЕ, а сега и опозицијата во албанскиот блок, предводена од Бесана Касаме.